Си било еднаш, приказни и сказни, си било еднаш, бајки и басни, си било еднаш, за деца и возрасни. Во најголемите длабочини, на дното на океанот, некогаш одамна, си бил еден прекрасен дворец. Дворец под вода, можно е тоа? Во приказните се разбира. Во дворецот си живеел кралот на сите мориња. Тој имал многу ќерки, но најмногу ја сакал најмалата ќерка, малечката Сирена. Не само што била многу убава и мила, туку имала и прекрасен глас и многу убаво пеела. Малечката Сирена уживала во сите убавини што ги нудел морскиот свет. Нуркала, ги милувала малечките риби, играла криенка со морските ѕвезди. Но малечката Сирена не била среќна со својот живот на море. Често одела на површината на морето, се восхитувала на синилото на небото, на сјајот на сонцето, на бојата на дрвјата. Јас сум многу среќна кога одам на море. И јас. Ама малечката Сирена копнеела по животот на копно. „Немој да сонуваш за таквиот живот“, и велел нејзиниот татко. „Многу тешко се живее на копно.“ Една вечер, малечката Сирена скришно, внимателно, никој да не ја види, отпливала на површината на морето. А морето било многу разбранувано. Големите бранови силно удирале врз еден брод кој полека тонел. „Леле, она момче се дави!“ викнала малечката Сирена и силно запливала кон давеникот. Момчето веќе се наголтало многу солена вода и отчајно мафтало со рацете, барајќи помош. Малечката Сирена допливала до момчето, цврсто го фатила за јаката од кошулата и полека го извлекла на сигурно на брегот. Колку била храбра! Да, била храбра, но знаела и многу добро да плива, како и сите сирени во сите приказни. Спасеното момче лежело на песокот. Било многу убаво. Малечката Сирена седнала до него и долго го гледала. Кога момчето ги отворило очите, малечката Сирена брзо-брзо скокнала во морето. Деновите минувале, минувале, а малечката Сирена си живеела во своето царство на морското дно, постојано мислејќи на убавото момче. Еден ден, малечката Сирена отишла кај морската волшебничка и рекла: „Те молам, морска волшебничке, како знаеш и умееш да ми ја замениш оваа сјајна опашка со човечки нозе?“ Волшебничката ја погледнала, се насмевнала и рекла: „Ке ти ја заменам опашката со нозе, ако ми го дадеш твојот прекрасен глас.“ Малечката Сирена веднаш се согласила и морската волшебничка ја претворила во преубава девојка, а нејзиниот прекрасен глас го затворила во една школка и го однела во морските длабочини. И веќе не била сирена? Така самата посакала. Девојката излегла на копното и тргнала да го бара убавото момче. Одела, одела и стигнала во едно кралство во кое се подготвувала свадбата на принцот. Девојката го видела принцот и не ѝ се верувало. Го препознала момчето кое го спасила од давење во морето. Но, бидејќи останала без гласот, малечката сирена не можела ништо да прозбори, па свадбата почнала, а принцот се оженил со друга девојка. Тажна и расплакана, малечката сирена скокнала во морето и се случило чудо. На волшебен начин, солзите на малечката сирена ја скршиле магијата на морската волшебничка и, оп! Во тој миг, школката се отворила и оттогаш, во темните ноќи, морнарите, освен шумот на брановите, го слушаат и прекрасното пеење на малечката сирена. Среќна сум што не сум морска сирена. Секогаш треба убаво да размислиме пред да донесеме некоја одлука.